Почитувани гледачи, добар ден. Ова е дневникот на Телевизија Плюс. Останете со нас. Ке се гради индустријската зона. Реактивиран локален економско-социјален совет. Во сабота ке се одржи фолклорна смотра. Деновиве ќе отпочнат градежните активности во индустријската зона Новине и Речица, каде што ќе има место за повеќе компании од лесната и незагадувачка индустрија. Со видеопрезентација изработена на неколку странски јазици, општина Куманово ќе ги привлекува инвеститорите за индустријската зона. Постои голем интерес од страна на потенцијалните инвеститори за индустријската зона, каде што ќе има место за повеќе компании од лесната и незагадувачка индустрија, информира градоначалникот Максим Димитриевски. Со видеопрезентација изработена на неколку странски јазици, општина Куманово ќе ги привлекува инвеститорите за Новине и Речица. Во оваа индустријска зона имаме вцртано градежни маркици за изградба на индустријски капацитети од аспект на лесна и незагадувачка индустрија под шифра Г4 со можност за компатибилни градби, и тоа значи дополнителни трговски единици, сместувачки капацитети, се во функција на онаа што значи лесна и незагадувачка индустрија, бидејќи Куманово е чист град, немаме големи простори за тешка индустрија и ќе го задржиме тој примат на чист град, се обидеме да го напредиме и да ја заштитиме животната средина, но секако и да ги зголемиме економските капацитети. Првите градежни активности се очекува да започнат деновиве со 20 милиони денари кои што локалната самоуправа ги доби како поддршка од владата. Како што посочуваат надлежните, ќе бидат повикани потенцијални странски, но и домашни инвеститори. Влеговме заеднички во проект со владата на Република Северна Македонија, добивме поддршка од нивна страна за почеток финансиска, дополнително општината следна година врз база на средствата кои што ќе ги прибере од продажба на парцелите кои што ќе одат исклучиво на транспарентен начин по пат на јавно надавање, ќе ги реинвестира средствата во доизградба на капацитетот и на инфраструктурата, и воедно очекуваме владата исто така и следната година да не следи во тој тренд. Граѓаните треба да имаат надеж, потенцираше Димитриевски, бидејќи имаме амбиции да направиме со оваа зона едно економско поместување во позитивна насока во државата. Во знак на добра соработка со Општа болница Куманово, во услови на прогласена кризна состојба на северната граница и медицинската грижа за ирегуларните мигранти, членови на мобилен тим Липково при Црвен крст на град Скопје во заедничка акција со помошниот персонал при Општа болница Куманово спроведува заедничка акција за чистење и средување на дворот од болницата со цел подигање на јавната свест за чиста околина. Волонтерите и помошниот персонал ги уредија зелените површини и беше собрана поголема количина смет. Со избор на председател и членови, денеска во општина Куманово е реактивиран локалниот економско-социјален совет. За председател на советот е избран Најден Бајдевски, представник на бизнис заедницата во градот. Повеќе информации за основање на локалниот совет од изјавите што следуваат. Денеска го реактивираме локалниот економски социјо совет, бидејќи сметаме дека со формирање на едно вакво тело, еден ваков совет, ќе дадеме допринос во делот на изработка на квалитетни стратешки документи и севкупни решенија во делот на надлежноста на економијата, развојот на економијата, социјалната заштита во градот, иако истата не е под надлежност на локалната самоуправа, но сепак треба да се подготвуваме како општина, и сметам дека ова иницијатива која што е покрената од страна на 4 субјекти уште 2009 година, а денеска ја реафирмираме, а е покрената од Сдруженијето на стопанствениците, Сдруженијето на синдикатите или синдикалните организации кои што функционираат на територија на општина Куманово
и општина Куманово како субјект ќе вроди со плод со тоа што врз база на волонтерска активност на представници од сите овие здруженија кои што имаат можност да кооптираат и нови чланови и како што гледате на предлог на самиот совет, тоа ќе бидат членови од невладиниот сектор, од Министерството за труд и социјална политика и Министерството за економија, ќе имаат можност сите акти и документи кои што локалната самоуправа ги носи и спроведува претходно да ги разгледуваат и даваат своји професионални мислења и мислења од пракса во делот на нивна реализација и имплементација и во самата фаза на носење од страна на Советот на општина Куманово. Сакам да се заблагодарам на сите представници кои што денеска се присутни на овој состанок, да им посакам успешна работа, да им посакам успешен избор на органи и секако се ставаме во функција на градење на поквалитетна локална заедница со тоа што ќе имаме секако совет, кој што совет одавно и со своји сугестии ќе дава мислења се со цел да бидеме поквалитетни во делот на своето работење. Има соработка во многу сфери, како што е локалниот развој, економскиот, социјалниот развој, вработување, образование, да не кажам помош во сите сфери на развојот на општината. Значи, само што завршиме, од сега почнува да работи телото, првпат е формирано 2009 година, меѓутоа од тогаш наваму не е работело, сега се задвижуваат работите, значи ова е дел од советот кој што ќе работи, стварно ќе работи да се помогне на економијата, на социјалниот развој, на вработувањето, на образованието и на многу други сфери од општеството. Колку член совет ќе биде? Значи председател и секретар, значи ќе има 9 члена советот. Од страна ќе бидат ангажирани од Министерството за труд и социјална политика, од Биро за вработување, од Министерство за економија, уште ќе повикаме уште други наши соработници кои од сите сфери на општествениот живот ќе имаме соработници, така да ќе се формираат и комисии. Ние сме двајца представници од Сојуз на синдикати на Македонија, како регионално синдикално представништво од Куманово и јас како секретар на регионално синдикално представништво од Куманово, активно ќе земам учество во ангажирање и спроведување на програмата која Советот локално економско социјален совет ќе ја донесе и сметам дека од сега натаму ова тело успешно ќе работи. Изминатиот период Куманово беше еден од првите градови во кој се формираше локално економско социјалниот совет, меѓутоа за жал не заживеа. Се надевам еве овој градоначалникот пројави интерес, има желба да работи, веројатно и локална самоуправа како носител на оваа работа успешно ќе ја одвиваме и се надевам дека ќе имаме резултати од оваа работа. Јавното предпријатие Куманово газ оствари добивка од 615.000 денари последниот квартал од претходната година, соопштија од менаџерскиот тим на предпријатието на последната седница. До крајот на месецов ќе завршат тендерите за избор на компании за ископи за набавка на мерно-регулационите станици. По завршувањето на тендерските постапки се очекува да почнат градежните активности на терен. Јавното предпријатие Куманово газ оствари добивка од 615.000 денари последниот квартал од претходната година, соопшти од менаџерскиот тим на предпријатието на последната седница. Остварената добивка се случува за прв пат по основањето на предпријатието од 2006 година, што се должи на зголемениот број на приклучоци и испорачаната количина на газ. И последниот квартал од тековната година предпријатието успеало да ја намали загубата за 90
50%. Надлежните од предпријатието информираа дека до крајот на месецов ќе завршат тендерите за избор на компании за ископ и за набавка на мерно-регулациони станици. По завршувањето на тендерските постапки се очекува да почнат градежните активности на терен. Ќе се работи на ископ во должина од 1 километар до општата болница Куманово, како и до улицата Никола Вапцаров во населбата Зелен Рид, каде се предвидени приклучоци на комплекс стамбени згради, каде се планирани над 100 приклучоци. Љубителите на фолклорот во сабота ќе имат можност да уживаат во фолклорна смотра, на која ќе настапат сите културно-уметнички друштва од градот. Настанот го организира Фондацијата за култура и спорт при општина Куманово. Панче Пешев, Карпош, Етно фолк студио, Байрам Шабани, Рушид Шакир, Српски вес и Срма се културно-уметничките друштва кои ќе учествуваат на фолклорна смотра која ќе се одржи во сабота со почеток во 19 часот. Манифестацијата која ја организира Фондацијата за култура и спорт при општина Куманово со поддршка на градоначалникот и советот е во чест на одбележување 500 години Куманово. Планирано е да учествуваат на 300 играорци. Тие ќе се представат со своите песни, ора и игри од своите етнички заедници, традиционалните, каде што ќе го покажат колоритот и мултикултурализмот на општина Куманово. Затоа, по тој повод, во сабота на 1 јуни, од 3 страни ќе појдат културните уметнички друштва, ќе се состанат пред Центарот за култура, каде што ќе има една централна манифестација на плоштадот, а пред да почне манифестацијата ќе се направи едно дефиле. Сакаме да ова биде традиција во Куманово и секоја година сите културни и уметнички друштва кои битисуваат, работат, творат, играат во нашиот град да го покажат тоа што го знаат и умеат и на некој начин да таа шареноликост и музичка и етномузиколошка и фолклорна да ја покажат на нашите сограѓани, на сите што ја сакаат фолклорот, играњето, покана до сите наши сограѓани да бидат дел од ова чествување на 1 јуни 19 часот. Претходно рековме за дефилето низ градот Куманово што ќе се одржи на сите учесници на фолклорната смотра. Ве канам да дојдете да бидеме дел од ова убава фолклорно доживување. Организаторите истакнаа дека настанот, доколку дозволат временските услови, ќе се одржи на градскиот плоштад, но во случај на врнежи ќе биде преместен во Центарот за култура Трајко Прокопиев. Со повеќе минутен аплауз, синоќа во Центарот за култура Трајко Прокопиев, љубителите на комедијата го наградија стендап настапот на Весна Петрушевска Беби од Македонскиот народен театар. Тие ја проследија представата "Влези, не се соблекувај", која зборува за случувањата и приватниот живот на актерката. Низ доза на смеја, Петрушевска ги раскажа и своите најтешки моменти од животот. Во продолжение вестите од Македонија. Пописот што треба да се одржи од 1 до 21 април следната година ќе ги опфати лицата во државава и тие што се во странство. Како и на претходната ваква статистичка операција, меѓу останатото ќе има и графа за етничко-културолошки и религиозни карактеристики, информира директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симовски. Според предлог законот за пописот на населението, домакинствата и становите, усвоен на завчерашната седница на владата, првпат податоците ќе се прибираат со така наречен комбиниран метод, односно со класично теренско попишување и со податоци од регистри. Лицата што не се во државава ќе може да се попишат преку посебна веб апликација со претходна најава на неа со цел заштита на податоците. Според Симовски, првите резултати од пописот се очекуваат за 6 месеци по неговото спроведување. Целата статистичка операција што се спроведува по 16 години ќе чини 8,5 милиони евра. Во пописот на населението, домакинствата и становите ќе бидат ангажирани околу 6.000 лица, од кои 5.000 попишувачи, 500 реонски инструктори, 200 државни инструктори и членови на пописните комисии. Целата територија на државата ќе биде поделена на 45 пописни реони.
Премиерот Зоран Заев очекува датумот за почеток на преговорите со Европската Унија земјава да го добие летово. Смета дека тоа е реална опција ако извештајот на Европската комисија за напредокот помине во националните парламенти на државите членки. Вели дека само доколку националните парламенти на земјите членки не успеат во тоа, одлуката за добивање датум за преговори би се одложила за есен. Запрашан за преговорите во врска со законот за јавно обвинителство со кој треба да се реши и судбината на специјалното јавно обвинителство, тој рече дека не одат во добар правец и со посакувано темпо и динамика. Вели дека нерешавањето на ова прашање може да биде изговор некои земји членки на Европската Унија да се спротивстават на одлуката за доделување датум за преговори и затоа апелира што побрзо да се постигне договор. Премиерот Зоран Заев ја прими Тамара Тодевска и комплетниот авторски и сценски тим што оваа година настапи на изборот на песна на Евровизијата Евросонг 2019. Заев во свое име, во име на владата, како и во име на граѓаните и се заблагодари на Тамара и на целата екипа за гордоста што им ја привредија на граѓаните со извонредниот настап и со огромниот успех што го постигнаа со песната Горда. Премиерот на Тамара и на тимот им додели плакета како знак за признание за историското прво место како резултат на гласањето на стручното жири на Евросонг 2019 во Тел Авив, Израел. Премиерот Заев истакна дека Тамара и тимот на Евросонг станаа херои и силен глас за гордоста со која девојките и жените се борат за остварување на своите права. Времето денеска во Куманово беше промилниво сончево, а дуваше северозападен ветер. Максималната температура се искачи до 24 степени, а минималната беше 12. За утре метеоролозите најавуваат промилниво облачно време, а ќе дува северозападен ветер. Дневната температура ќе достигне до 19 степени, а утринската ќе биде до 10. И со информацијата за времето го завршуваме и вечерашниот дневник. Имајте убава и пријатна вечер и се гледаме повторно утре во исто време. Довидување.